Правото на паричен одоместок се остварува во Агенцијата за вработување на Република Северна Македонија, односно во соодветниот центар каде што невработеното лице е евидентирано како невработено лице. Постапката и условите за користење на паричен одоместок се дефинирани во Законот за вработување и осигурување во случај на невработеност. Право на паричен одоместок има невработено лице кое што било во работен однос најмалку 9 месеци, непрекинато или 12 месеци со прекин во последните 18 месеци. Времето за кое што се исплатува паричниот надоместок зависи од времето за кое што невработеното лице било осигурано во случај на невработеност. Законот за вработување и осигурување во случај на невработеност не го ограничува правото на паричен надоместок врз основа на видот на работен однос, туку врз основа на видот на престанок на работниот однос. Согласно Законот за вработување и осигурување во случај на невработеност, право на паричен надоместок не може да оствари лице кое што своеволно подпишало писмена изјава дека сака да му биде прекинат работниот однос, освен ако таквата изјава е дадена поради промена на местото на живење на брачниот другар или склучување на брак. Исто така, право на паричен надоместок не може да оствари невработено лице кое што склучило спогодбено престанување на работниот однос. Согласно контекстот во кој што е поставено вашето прашање, каде што се вели ја напушти фирмата, предпоставуваме дека некој од овие два основи била причината за престанок на работниот однос. Меѓутоа, не сакаме да даваме одговор врз база на предпоставки и ве охрабруваме да дојдете во Центарот за вработување каде што сте евидентиран како невработено лице, каде што ќе можете да добиете прецизни и детални информации за користење на правото на паричен надоместок. Thank you.